Почитување. Сакам да изразам огромна загриженост во однос на проблемот кој секојдневно ни се наметнува како еден од главните и приоритетни проблеми во нашето живење, а тоа е загаденоста на воздухот. Изминатиот период бележиме алармантни статистички податоци кои ги добиваме од светските организации, но и огромен број на реакции од граѓаните во однос на енормно загадениот воздух во градовите ширум републиката. Додека владата ги представува своите КЕ проекти, веќе трета година од своето владење на терен, евидентно е дека не се превземаат никакви мерки и активности за спречување и намалување на овој проблем. И секојдневно се соочуваме со незапаметено загадување на воздухот. Власта се прави слепа на податоците и не превзема никакви мерки на фактот дека Скопје, Тетово, Куманово и други поголеми градови секојдневно се наоѓаат во топ 5 најзагадени градови во светски рамки. Како пратеник кој доаѓа од општина Газибала, морам да напоменам дека, како и во неколку други општини во град Скопје, така и во оваа мерната станица, од сомнителни и неразбирливи причини, не е во функција веќе извесен период. Но и без тоа, граѓаните чувствуваат дека воздухот во општина Газибала е загаден. Пред само неколку дена се појавија шокантни податоци за присуство на PM10 честички во воздухот во општина Газибала. За потоа да слушнеме дека мерната станица не била исправна, а податоците не биле релевантни. Периодов од заменик министерот за животна средина и владата се изнаслушавме разни изјави со кои се обидуваат да го релативизираат проблемот со загадениот воздух во Македонија, велејќи дека дури 90% од населението во Европа диши загаден воздух. Оваа теза ја промовира истиот тој заменик министер за животна средина, кој 2 дена се криеше од јавноста и избегнуваше да даде одговори за хаваријата која што се случи пред неколку денови во фабриката Окис. Ова е крајно лицемерно и неодговорно однесување на власта во однос на ова прашање, бидејќи токму СДСМ во предизборието на големо ветуваше живот за сите, чист воздух за сите и се обврза да го намали загадувањето на воздухот до 2020 година во Скопје до 50%, а во другите градови од 30 до 50%. Како и за сите останати работи. И од ова произлезе уште една голема лага и предизборна манипулација која СДСМ ја пласираше пред граѓаните со цел да ја добие нивната доверба. Но за жал тие останаа измамени. Токму затоа во овој токсичен амбиент веќе и повеќе од 3500 луѓе годишно умираат од болести поврзани со аерозагадувањето, а останатите гледаат што побрзо да ја напуштат државата.